Промените започнаа од Струмица. Струмица е важен земјоделски крај за целата држава. Земјоделците сега имаат партнер во Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, затоа што за прв пат не се делат по ниту една основа и по било кој друг основ, нити партиски, нити по национална, нити по верска, нити по било која друга основа. Затоа исплативме над 70 милиони евра субвенции во само три месеци. Затоа воведовме нови мерки и нова поддршка за сите земјоделци. 10% ги зголемивме субвенциите по хектар за градинарски култури. Пред само неколку дена во Струмица е инсталирана првата агрометеоролошка станица, која што ќе им дава помош и поддршка на земјоделците за мерките кои што треба да ги преземаат. Во целиот овој период силно се фокусиравме на решавањето на проблемите и во делот на штетите во 2016 и 2017 година. Ја започнавме ревизијата на тоа како е доделено државното земјоделско земјиште. Дополнителни 10 милиони евра обезбедивме до крајот на годината за нови мерки и политики во делот на земјоделството. 6 милиони евра за младите земјоделци да добијат неповратни 10.000 евра помош до крајот на годината, за да останат тука во Македонија.